Изутрината слегов во вените на својата крв и оттаму го излеков последниот атом од својата болка. Па сега тебе ти го подарувам, без завештание, бидејќи знам дека никаде мојава душа нема да најде засолниште, кога со камши ке изгонете од твојата. Ова е последно, бидејќи по крвта ништо не останува. Ке процветаат траги од мојата крв, како крин под бакнежот на април, колку и да се тие мисли сакати, и колку ти на ова да се смееш. Јас секој ден, се повеќе и повеќе, доаѓам до убедување дека сте вие таинствена жена. Со тоа ја објаснувам вашата резервираност. Па сепак, одете, барајте антологијата на болката. Во неја ќе го најдете распукнато моето срце. Одете, а портретот од оваа слика ќе сведочи за моите соништа. Изутринава, во мојата одаја за блескот и божество. Изутринава зашуме симфонија со сите мртви нешта во неа. Твојата слика им даде здив. О, ти аморфност на сонот. Досега не умеев да плачам, но изутринава солзите за прв пат ми го натопија креветскиот чаршав. Ох, колку беа сладки и утешни. Тие и во иднина ќе бидат масленце за кандилото што гори пред твојот лик, не баре пред икона. А на тебе бескрајна благодарност за се. Колку годе од овие намрштени денови да поминат, се подлабока трага останува во мојава душа. И се повеќе станувам роб на казаматот на русата коса и двете усни. Јас, кој презира цел еден свет и се бори против него. На она за која го продупчив собственото јас, со почетните букви на незиното име, на која и подарив и својата душа и се, а која ми подари ништо. Проклетство, срам, подбивање и болка. Па сепак ме боли и тоа што го знам, дека во незините очи повеќе свети фенерот на лагата одошто во моите, и дека и таа е жртва. Ме боли, бидејќи до безумство ја сакам. Полноќ, тивка, маѓосна, како руса коса. Распеаните звезди се гоштеваат заедно со мене. На гордиот јарбол закачени како обелиск, додека морето шумоли, ах визии, сон, ме следиш и овде сенко на мојот ум. Низ оваа ноќ додека плаче крвта во моите вени, по оние лудо прокоцкани дни, со крик од болка и пламена љубов, по две очи и две усни. Подсмевај ми се, речи ми дека сум луд. Ох, што можам, тоа крвта ме гони. Немате причина да се плашите од мене, ниту пак толку да ме презирате. Сетете се само, јас вам ви го подарив неблагородното чувство, љубовта.
Зарем е злосторство да се сонува по вас? Господе мој, ако навистина нешто ми е горчливо во животот, ако е најболно, зошто не ми напишавте барем неколку збора? Зошто ли останавте неми на моите преколнувања? Зарем сум ви толку одбивен, та престанавте и да ме поздравувате? Кој ли е тој што стои зад вас? Вашата совест или некој тутор? Кој? Ох, Господе мој, кога би знаел дека е тоа пламен што од очите вечерва во примраков ви светка. Ве поздравува Рацин. Ке ги отворам вените пред твојата страст, крвта моја да те засити. Нели ги видов твоите очи среќни, ниту шепотот на твоите мраморни усти. Пламениот занес на оваа крв е последна строфа за се. Па ако бидеш среќна, скорни си желба по мене и мојата крв. Сети се само за мене и мојата болка. Ништо повеќе. Строфиве од крв се последниот отров за мојата љубов. Тебе и она безсмртната. Воздишката на небото и копнежот на земјата и плачот по нештата што не се знајни. Со инстинкт ги будат, ги спотнуваат. Во мојата душа покатчиња тајни. Ноките на април, ноки копнежливи сништа, ноки на опивка, на сетилен мирис на јасмин, на раскошта, сјајот, триумфот, цвеќињата, на љубовта, болката и кликтежот на кринот. Го грее градот месечината од сјаен небосклон. Ја гушкам страстно по твојата улица, врвејки по полека. Со копнежи по тебе и летаргичен сон. Откровение преплашен чекам. Прозирна и нема сјае месечината. Опој врз сетилата од паркот се пружа. Се сонува туку не безгрижно чинам, без горчини, болки и морличав ужас. Ја прегрнував ноќта клупата на која ти седеше. О, колку би била пленета, само да ме видеше. Тажно ми дишеа градите, усниве очајно името ти го шепотеа. Страстно шумолеше ноќта. Со еден решителен потек на раката, со припомош на перо, мастило и знаци, ја искинав завесата од својата душа. И таа сега преблесна пред вас, со сите своји добри и лоши страни. И вие кои ќе поминувате со очите преку мене, запирајте го погледот врз местата каде што, поради неизмерна болка, се престорувала во пропаст. Преминете, прелетајте со погледот преку тоа. Не зголемувајте ја болката со презрив или со жалувачки поглед. Неизина е таа, само неизина собствена трагедија на болката.
Беден како камен, искрен како кристал, излегувам пред вас со раскината душа. И макар што знам дека искреноста во светот се наградува со подсмев или пак се искористува во саможиви цели, јас останувам за секогаш искрен, бидејќи повеќе сакам да сум поради искреноста исмеан, одошто за лаги из договореност награден. Плодна, искрена и безсмртна љубов, на која наспроти се и го подарив најскапото на светот, својата искрена душа. Ке речете, лесно е да се рече, о не спорам, овие знаци од мастило нека ви раскажуваат за тоа. Јас ги подарувам на душа која разбира, на душа која беше затвор за мојот ум. Ах, кога би можела таа да ги свати овие редови и да ја испие крвта разлеана во нив, јас би бил награден за сите мои патила и болката би се присторила во божествена сласт. Знам, не ме разбра, необјасниво е. Јас уште повеќе и посебно ја сакам. Дали е тоа трагедија на искрена душа која поради тоа што е искрена пати? Не знам. Низ копнењата и патилата за ова јас израз не најдов. Ова е можеби последниот запис и го посветувам не во спомен, туку во слава неа на единствената и безсмртна љубов. Збогум. Рацин, потпишан со крв. Мислам на тебе. Симфонија на ноќта, таинствено ми влева сласт, љубов ме мачи, силна и е моќта, о колку е се моќна по тебе страст. Копнејки патам, а патилото донесува морничавост и болка. О, да, тешко е со соништа раскрилени да најдеш на стварност ред, мир и закон. Зборувам зборови со копнеж обоени, а мислите доаѓаат со болка проткаени. И тоа се урива врз мене. Ох, до кога пречувството по име ќе ми освојува и болката марш во походот негов ке свири? До кога ужасот со моите соништа ќе војува? Сознанието дури на залез ке се смири. Јас ништо нема да разберам, освен она што успеав низ соништата. Само ти, моја душа, вечно и вечно ќе плачеш. Оддали и тебе измамата и лагата те растргнуваат во канџите своји, или пак тие ти влегле во трагата, па сега пред мене ко лажен пронајдок стоиш. Ако имаш барем атом од искреност в срце, речи без страв, речи ние сме си наши, не ке може така в душа да ми збрцаш омразат, та потем таа да ме плаши. Круг, граница, рамка, не знам тоа што е, и закон и морал, не знам ни за нив. Но се што ќе дојде од устата твоја, за мене е љубовен наплив. Моето патило е немо бдение, копнежот нечуен радосен плач. Ох, колку стремам кон откровение за моите патила, уништувач. Да, риев гради копнежот и та, болка по тебе лута ме мори, додека погледот очајно в бескрајот скита. Негде постепено се губи,
и гори. Душата ќе ми заплаче сега тивко. Очите ќе ми потонат вијат. Моите мечти, кликтежи с ништа, сакати ќе си останат. Моќта што ја располага вистината е немоќ, само облечена влага. Копнеј откопнеш, од трепет пати, труј се и лови ветроштини, плачи и тажи на залез мати, пазови в болка и уплавкини. Тоа е мојата стварност, која што в душа ужас ми влива. Урнатини, пустош, фатаморгана, ужас и уплав, живеачка лесна. Утро и мрак, патило и болка, и една неизвестност, темна како најтемна песна. Знам дека април доаѓа секоја година, како и тоа дека криновите цутат во него. Туку се сомневам дали тој идната година ќе се појави ваков, раскошно облечен и насмеен, во занесот на мојата прва љубов. Сигурно е ова. Ќе останат за секогаш само овие записи за него. Мислам на неисцрпниот извор на сјајот во твоите очи. Дали има тие врска со твојата душа? Ми одговори априлската ноќ. Тоа е неразделно. Ноќва во паркот безнееше поплава на месечеви зраци и слушнав како воздивнуваат цветовите од багремот. Ох ти бесмртна љубов! Дали воопшто си ја слушнала мојата копнежлива воздишка по тебе? Дојди во овие ноќи за да ја слушнеш. Јас ќе ја оставам по клупите, патеките, врз мирисната трева и расцутените гранки на багремите во овој парк. Дојди, земја, таа те преколнува. Доаѓам сломен повторно до сознанието. Неизлечива е мојата страст кон тебе. О пламени погледи и јагли на малите усни, што ја измамувате воздишката од длабината на мојата душа. Во што е вашата моќ? Секогаш, кога во мислите ќе го побарам своето суштество, наидувам на твојот лик. Ох ти неизбежност! До кога ќе ја барам смислата во бесмислата? Прамени руса коса и лик со пламени очи и мали усни. Мене ми стана единствената стварност. Па сепак, кога во приквечерина ја оставам по клупите, свиоците и патеките во паркот својата воздишка,
и јас станувам бесмртник. Денот ми донесува умирачка, а ноќта воскресение. Ноќе создавам восхити и воздишки, а дење ги забодувам со стрела во хартија, како записи посветени на тебе. Предчувството ми донесува сознание дека мојата љубов е недостижна. Ова ми донесува болка, а со неја уште едно сознание дека таквата љубов е бесмртна. Јас знам за еден Вертер кој создавал само восхити и собствена трагедија. Смрт низ нив, туку тој остана бесмртник. Полноќ. Над мене небо посипано со немирни и трепетливи звезди. Околу мене нема и светла поплава од зраците на што току излезени од месечко. Копнежливо ме гледа тој и јас неволно во мислите ти го обликувам ликот. Ох, колку обземен од копнежот треперев, блажено. Јас сум толку љубоморен на овој месечко. Тој сега можеби со зраци го милува твојот лик и ти го впива с дивото твоите усни, додека јас се напрегам барем во мислите да го предизвикам. Ноќва ме посети страста. Под маската на твојот лик ме гушкаше бесно додека јас бев вкоченет од денешните погледи на твоите очи. Ох, колку сладко ме стегаа тие. Кога ќе падне мракот, јас им станувам роб на копнежите и жеднењата и поет на ликот, на занесените очи и малите усни. Ох, колку тогаш посакувам да сум макар мал дел од твоето тело, или барем да сум му во близина. А кога подвадена си додов при себе, првата мисла ми беше да те споменам тебе. Кога бе во агонија, постојано гледав твој лик во кругот на фантастични пламења. Ноќва ми ги корнеше градите мислата, дали
Дали сум и достоен на твојата љубов? Се надвасуваа можноста и љубовта и победи љубовта. Триумфално, гигантски, прескокнувајќи преку сите препреки. Тогаш кога дојдов до убедување дека сте убави, јас само ве сакав. Туку сега, кога узнав дека и душата ви е голема, јас ве боготворам. Изутрина, копнежливо ги расклопувам очите додека устите набожно ми ја шепотат мојата утринска молитва. Те сакам, те сакам, те сакам бесмртно. О, како ли јас твојата љубов би ја наградил со бескрајна добрина. И одново потонувам со очај во мислите по тебе. И чекам да ме бакнат првите сончеви зраци. Разурнувачко дејство на атомот на болката. Морничавоста уплав ми влива и болка ни сознанието ми донесе неизбежната стварност. Ох, дали русата коса трепетлива ќе ја помилува некогаш страданието. Не знам и неќам умов да се мати. Болките некоја друга смисла си таат. И од харфата на душата што пати, морничави акорди плачат. Со сакати соништа ќе си продолжиме лет, како со скршени крила, во повисок, надсетилен свет. Потиштено и длабоко тонам во копнежите. О, како ли увото тука страстно бара, воздишка длабока и зборови нежни. Но ништо од тоа, здодевноста бара, внесувајќи во мислите беда. Очите ми носат на скиталец поглед, усните ми шепотат молитва бледа, упатена до тебе, низ недоглед. Ликот твој божествен, ликот неизбежен, ме следи во стапка како сенка, не ми дава спокој, ме следи сегде, ко насмев нежен, ко трепет чуден во твоето око. Полноќ, спие се, стежнал молк в кочанет. Таинствено над градот ноќната тишина владее и бдее. Над мене небо со звезди, тој туги непознат свет. Единствено со сјајот вечната химна си ја пее. Здогледувам, мислите летаат низ ширта небесна пуста. Таму се впиваат тонејки во длабочините, каде што единствен мир изнашле моите чувства и тонам во мечти. Грди, пеколни ми се чини. Духот и виорот на сотоната во нив се вселил. Ги мразам луѓето, боговите и земјата, тој клетог рака. Тука да празнува смртта ја бара, вели, за да не сотре ноќва свету тебе и мене сакав. Туку што, зарем се жалам себе си и тебе? Тебе ли црниот роб на тие пусти злости, и тоа токму јас ништожникот, никому што не сум утребен? Те видов свету зол, вкусив од твојот гнилеш, пиев од таа пијачка наречена од глупаците радост, и нив ги видов колку ли личат на коњи тие, пасејки по пасишта некаква зелена сладост.
барав јас, но таму не најдов суштество налик на тебе, за да и кренеме на естетиката храмнов. Останав сам и тогаш те проконав. И сега тука на кај небото мислите мој тонат. Те гледам, торжествуваш пред мене сета в беда и клето. Стоиш и глупееш, линееш код црвон од преискона. Кому што не му се знајни потеклото и крајот на светот. Низ болка ќе дојдам до кај тебе, бидејќи знам, со горчина и сладка сласта. Може со копнеш ке се отрујам себе, но ќе бидам горд, ќе умрам низ страста. Бесмртен копнеш е љубовта моја и недостижна, тоа го знам. Денови ќе минат, јас нема да ги бројам, бидејќи ќе си останам без неа, сам. Жалам што се помина толку брзотечно. Ти, освен спомени, не ми подари друго. Спола и ти за толку. Ке си ги чувам во себе вечно. Ке ме подсетуваат на ноќи априлски, на благоста на југот. Блажен сум од помислата дека ќе ми го носите срцето. Поминаа времињата на бдење и сништа. Трагите таму останаа и играта на пламењата во привид што се престоруваат, и силните занеси длабоки колку јамите на свеста, и тие сега догоруваат. Најнесреќен сум љубовник на овој свет. Дошто е убав сон, се ми проголтаа демоните. Тие ми го задавија синиот убав цвет и како зверки оставија некакви суви ронки на тремовите. Сега само клупата во паркот и расудените багреми нека зборуваат за мојата бесмртна љубов. Тажни ми се двеве очи. Тажно ми е и срцето одамна растргано од полети и кликтежи. Само врз по некој запис останале траги од мината среќа. Па сепак на дното од моето срце ќе останат неизбришливи спомени и траги, кои секогаш не си од живот ке ме сеќаваат на моите бдења и моите сништа. Се е минливо, се е минливо. Туку врз се остануваат траги, кои што вечно зборуваат за тоа. Некогаш стварноста се оддалечуваше од мене и на своето место го оставаше својот неизбежен придружник — среќата. Кога сега пак се врати, ја носеше врз себе само тагата. Низ љубовта сакав израз да најдам. Не успеав. Злото со добрина не се победува. И нем и сломен и поразен бев час, со мисла и ужас, што се згрутчува, заледува.
Па сега не знам што, да плачам или мразам. Од таа нејна добрина нема веќе ни следа. Станувам паталец, брзо низ хаосот газам. Таа ме стигнува и лакомо ме гледа. Трагедија на сите што повтеа да се надкрилат, иста е секој пат. Секој се здобива со болка. Ке плачам. Плач ке те потемнее. Тебе по мене и мене по тебе. Само што мојата солза по ветрот ке се лее. А пак незината горчина ке си се отруе себе. Изутрината слегов во вените на својата крв и оттаму го излеков последниот атом од својата болка. Па сега тебе ти го подарувам, без завештание, бидејќи знам дека никаде мојава душа нема да најде засолниште, кога со камши ке изгонете од твојата. Ова е последно, бидејќи по крвта ништо не останува.